Обштина Штип и Домот на млади организираа натпревар за талентираните ученици од основните и средните училишта во рецитирање и творење на поезија. Портпаролот на Обштина Штип, Милена Ристова Михајловска, истакна дека веќе пета година поред ја организираат оваа манифестација во која учествуваат учениците од основните и средните училишта. Градоначалникот на Обштина Штип Илчо Захарија во своето обраќање пред младите поети од Обштината Штип истакна дека треба да се негува традицијата и да се говори за големиот поет Ацо Шопов. Народ кој нема азбука е неписмен народ, но народ кој нема книги е прост народ. Е, денеска сте вие овде, деца, значи денеска се вие овде да прочитате нешто многу важно, нешто што вие сте можеби напишале, но можеби и што го напишал нашиот познат и ценет поет Ацо Шопов. Розета Петрова, ученичка во Средното медицинско училиште Јане Сандански, ја доби наградата за најдобра литературна творба во категоријата од средните училишта. Секои надпревари се добредојдени и се убаво прифатени од страна на оние кои пишуваат. Постојано се учествуваме на различни надпревари и сме задоволни од постигнатите резултати досега. Јас напишав песна за Рацин, за неостварената љубов на Рацин и пресрекни сум што ја имам добиено наградата. Така, инспирацијата? Инспирацијата ми беше книгата од Рацин, односно легијите од Рацин и ете, така ја создадов и таа песна. Искрено, мислам дека се помал и помал е бројот на оние кои се залагаат и кои стварно сакаат да учествуваат на вакви конкурси. Беше доделена и награда за најдобра поетска творба во категоријата на основни училишта, како и награда за најдобра интерпретација на стихови од Ацо Шопов во надпреварот за рецитирање во кој учествуваа 22 ученика.